Во двете основни и единственото средно општинско училиште во Берово, денес без проблеми започна новата учебна 2013-2014 година. Стартот во основните училишта Дедуљо Малешевски во Берово и Никола Петров Русински во селото Русиново беше под знакот на намалениот број на првоотделенци. Во Беровската осмолетка на почетокот на денешниот училишен ден, учениците ги пречека и ги поздрави до сегашниот директор кој од денес заминува во пензија Кирил Стоиловски. При тоа тој истакна дека во моментов во осмолетката во Берово се запишани 58 правачиња, распоредени во три паралелки. Но очекувањата се дека овој број ќе се зголеми до 64 заради враќање на некои ученици од други училишта. Каква е состојбата во општината? Така, дозволете ми први на првачињата денес да им посакам среќа, успех и многу здравје со тоа што непречено ќе одвива, ќе ја посетуваат наставата, се разбира во почетокот со потешкоти, но се надевам дека сите почетоци се тешки, но се совладливи. Ние како општина можам да кажам дека сме спремни за непречено одвивање на наставата, зашто сите основни училишта и во Берово, и во Русиново, и подрачните училишта на Дедуљо Малешевски се подготвени така да непречено ги примаме децата и мислам дека наставата ќе се одвива без проблеми. Се разбира, загрижувачка е бројката на запишан број на ученици во прво одделение, што има огромна разлика во однос на минатата година, така да ако минатата година имавме запишано 95 првачиња, оваа година имаме само 80 во Обштинското основно училиште Дедуљо Малешевски на ниво на Обштина, а во Обштинското основно училиште Никола Петров Русински во Русиново исто така имаме загрижувачки бројки, што минатата година имавме запишено 19 првачиња, сега оваа година имаме запишено само 10. За нов директор на Обштинското основно училиште Дедуљо Малешевски е именувана Наташа Аврамска. Како што веќе споменавме, досегашниот директор Кирил Стоиловски од денес заминува во пензија.